Кај си, бе, даче? Представа, тече пичка. Што направи до сега? Касниш 25 минути. Немаше автобуси, бро. Срамота. Абе, која представа? Па не знам, нели пишуваше тоа физички театар. Абе, кој физички театар? У театар комедија сме, море. Знаеш ти како снабо на Андека? Кој више го кажа текстот? Не, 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 не. Оној што влезе фотељата. Тој сценски работник. Да, бе, кој имам видено бифе. А може? И, ама јаки женски има тука, да. Абе, сврти се напред, после ги гледаме женските, сега види, гледај си. Представи се. Абе, добро, бе, не ми викај, не. Уште телефонот да ти зазвони, фали. Го исклучи. Абе, тука пуканки? Не, ова кино, бе, брат, театар. Па што има врска, бе, брат? Ќе крцкаш, ќе те слуша. Кажеш да е потивко. А тоа ми игра, мислиш ме гледаме. Збори потивко, те слуша све. Баш како прв ред сме. А, брат, мене ми е досадно. Абе, како досадно ти е, седи. Ќе идам да земам сендвич, сакаш? Сендвич? Да. Зашто? Со шунка. Може, сакам и ја. Со печеница. Може со печеница. Не, не, само кечап. Абе, чекај. Кој ти е омилениот ликот што го имаш играно во овој театар? Експертот во претставата Клетвата на Скотје. Кој ти е омилен режисер? Синиша Евтимов. Доколку не би бил актер, што би била твоја професија? У, може повеќе да набројам? Океанолог, лекар или нешто друго со физика поврзано. Објасни што е океанолог. Човек кој што се занимава со живите битија кои што живеат во океанот и све друго поврзано во врска со океанот. За тебе постои мит дека си премногу интелигентен за да се бавиш со актерство. Дали сметаш дека тоа е вистина? Мислам дека тоа е мит. Кое е твоето скриено хоби? Моментално имам две. Многу сакам да гемам. А новото хоби ми е акваристика. Почнав да чувам аквариум и правам морски аквариум, се моментално реновирам куќа и правам огромен. Драган Спасов Дац или Стефан Спасов Дац? Стефан Спасов Дац. Што те нервира кај луѓето најчесто? Што мислат дека можат да ме излажат. Што те прави среќен? Многу работи ме прават среќен, најмногу ме прави среќен фамилијата. Која е најголемата промена после тоа откако стануваш родител? Огромна е промената, не може да се издефинира вака на кратко да се каже. Него е еден целокупен собир на промени. Што е тоа што те прави тажен? Поголемиот дел од луѓето, посебно оние луѓе кои што имаат моќ да не направат сите среќни. Што би променил во Скопје? Многу работи. Би додал многу повеќе зелена површина, би забранил паркирање од десна лента скроз и би го затворил ЦИ. И ја би го затворил, брат, УСИ уште у истиов момент. Фала ти, брат, што ме викна. Јаков Спасов, Return Time, се гледаме наредна епизода. Чао.